Денеска сакаме да известиме јавноста, на да ги известиме и граѓаните на Шуто Ризари, дека за 18 месеци оваа градинка која што претходно беше опожарена ќе биде целосно реконструирана. 140 деца кои што претходно беа опфатени повторно ќе се вратат во соодветни услови да се развиваат и да престојуваат во текот на денот, да го добиваат соодветното предучилишно образование. Дополнително во оваа градинка е предвиден и простор со оваа реконструкција, предвиден и простор за опфат на деца во јасли или за дечиња од 9 месеци до 24 месеци. Со тоа што и дневниот центар за деца на улица, кој што претходно постоеше во претходната градинка, исто така ќе биде способен со посебен влез и ќе може да биде користен од страна на децата на кои што во моментот ми се наоѓаат во даден ризик или ми се деца на улица. Јас би сакала во име на владата, во име на Министерството за труд и социјална политика на Република Македонија да изразам благодарност до Кралството Норвешка и до UNDP во Македонија кои што навистина целосно ќе го спроведат овој проект и финансиски ќе го поддржат, поради тоа што најважно ни е децата да бидат заштитени и да немаме деца кои што ни се надвор од предучилишно образование. Ние како влада се обврзавме на тоа и со сите чекори ќе покажеме дека ќе се грижиме децата да го добијат соодветното образование и соодветната заштита. Сакала да го изразам во име на UNDP, би сакала да го изразам задоволството што сме тука заедно со Министерката за труд и социјална политика, со представници од општината, со министерот Спасовски, со директорката на училиштето, со пратеник, и тука сме за да изразиме нашата заложба, исто така и заложбата на норвешката влада кон овој проект. UNDP секогаш биле активни тука во оваа општина, но исто така и во однос на оваа градинка, со цел да се обезбедат еднакви можности, да се обезбеди заштита од дискриминација и социјална инклузија. Во име на Обединетите нации би сакала да изразам исто така и задоволство од новата заложба изразена од страна на владата за зголемување на офатот на децата во предшколското образование, кое сега моментално на државно ниво е на 23%, за жал кромското население е 4%. Во пожар кој што се случи, за жал, представува една вистинска непогода, вистинска катастрофа, меѓутоа тоа што ние вообичаено го велиме дека во секоја непогода може да има и нешто позитивно, односно да се изгради нешто уште подобро од што било. И нашата секогаш заложба е да не оставаме никого назад и навистина ќе биде задоволство да соработуваме со вака одлични партнери во овој наш заеднички напор. Лично во името на ромскиот народ и неостанатите граѓани кои што живееме во општина Шуто Ризари, сакам да се заблагодарам денес како што се присутни министерката за труд и социјална, пратеникот, министерот, значи исто и време, поранешниот министер, министерот Спасовски, значи. Сакам да кажам дека општината пред неколку месеци, кога се случи, значи, опожарувањето, значи, нова градинка, не остана, значи, да не побара никакво решение, туку решението го бараше мако трпно, сегдека по институции, за да можеме понатамошно да најдеме начин да вратиме надежта кон нашиот ромскиот народ, кој што градинката ја изгубивме, значи, пред неколку период. И мора да кажам она реалното, на многу врати отидовме, никој не ни пружи, значи, помош, осим организацијата, значи, од UNDP и норвешката амбасада, значи, во тие периоди, пред месец дена, ни дадоа информација дека комплетно градинката, значи, ќе биде финансирана од страна на норвешката амбасада,